Новинарите треба да објавуваат точни, проверени информации и нема да испуштаат, односно да прикриваат многу битни податоци. Затоа тие и во кодексот на новинарите и во другите акти и во литературата, новинарска пишува дека новинарите треба да ги проверат информациите од најмалку два извори, да двата да бидат независни извори. Во случај што кажувате, во овој случај станува збор за промашување на новинарот кој што не успел уште еден извор на информации да искористи за да ја потврди својата сторија. И заради тоа таа излегла еднострана. Што може да направи новинарот за да се чуе и другата страна, тој треба да побара исправка. Доколку исправката медиумот не сака да ја објави, тогаш тој може да се обрати до Агенцијата за аудиовизуелни медиумски услуги во рок од 30 дена од објавувањето на информацијата. И во писмена форма да побара извинување.